Здравейте, предстои интересен разговор. Тук в НДК се провежда националната конференция на ДПС. Ще ви срещна с Емил Кириас, генерален секретар на Либералния интернационал, който пристигна в София, за да участва в тази конференция. Емил Кириас е роден на 26 юни 1975 година в Скопие. От 2004 до 2006 е бил държавен секретар на Министерството на външните работи на Македония. Бил е президент на Международната федерация на либералната младеж. През 2007 завършва с магистърска степен геополитика в Кралския колеж в Лондон. Работил е за фондация Фридрих Науман в Съвета на Европа и в Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. В момента е генерален секретар на Либералния интернационал. Ахмед, Мустафа, Джевдет, Илхан, Сибел, Фелис, мерхаба, аркадашлар. Искате ли още една реч на английски? Кога вчера говорев с моите приятели за време на вечерата и реков дека денеска ке се обрадам на английски язик, ми рекоа, никако не смееш говори нашински сепак дома си. Приятели, навистина ми е задоволство да съм тука, меѓу вас. Се чувствам прекрасно. Се чувствам меѓу свои луѓе. Господин Кириас, добре дошъл в България. Вие сте тук за конференцията на ДПС. Исках да ви попитам, успяхте ли да се срещнете вече с Ахмед Доган, да поговорите? Току-що пристигнав и веднъж дойдав на конференцията, така да все още немав можност директно да се видиме. Се надавам после конференцията, ке имаме одличен разговор. Но вие сте имали разговори до сега с него? Дали може да кажете за либерализма ли основно си говорите? Или имате и други теми? Филозофията е таа што не обединува. Меѓутоа, темите кои што не водат во моментот се оние теми кои што се најважни за луѓето. Тоа се кризната ситуација, економските проблеми, невработеноста и секако она што во моментот не тишти сите во Европа, тоа е бегалскиот бран, како да се справиме со нетолеранцијата која што расте во Европа. Какво сте запомнил от разговорите ви с Ахмед Доган? Кога за прв път се видяхте с него? Со господино Доган се знаем од подам. Имаме директна комуникација со него како човек кој што навистина и даде можност на ДПС да се развие како партија и кој што во многу тешки времења упорно говореше за принципи, вредности кои што навистина се тешки да се разберат во кризни времења. Тоа се вредностите на толерантност, на заедништво, на почитување. Она што може би најмногу плени е патриотизмот и чувството дека се припаѓа кон бугарската држава и бугарската нација и неговата оданост кон земјата. И тоа може да се примети не само кај него, тука и сите членови на ДПС. Тоа ме плени на сите среди меѓународни кои што ги имаме, со сите членови на ДПС, тоа предполагаме и дел од нивната матрица, навистина патриотски поставени кон својата земја. Колко давно се познавате? Откакто вие сте генерален секретар на Либералния интернационал или откакто бяхте държавен секретар в Външното министерство на Македония? Токму така, познаванието е оди по-давно. В Либералната интернационала съм рече си 8-9 години, но се познаваме от предходно. Да не ви забораваме дека ДПС беше кодомакин на Конгресот на Либералната интернационала от 2005 година. Аз бев исто така тук, така да имавме соработку што от по-давно. Господин Ахмед Доган получи медал от Либералния интернационал за проявена храброст и за либерализъм. Може ли да кажете това отличие? Кога се дава, на какви хора се дава? Всъщност станува збор за ново отличие, кое што го дава интернационалата. Го установивме во 2012 година. Прв добитник на медалот беше председателот на Брегот на Слоновата коска, господинот Аласан Уатара. За неговата напорна работа за промоција на либерализмот во Брегот на Слоновата коска за време на граѓанска војна, за време на кризна ситуација. Тој заедно со својата партија работеше упорно токму на промовирање на тие вредности за кои што ние се залагаме, за вредностите кои што ги заштитуваат индивидуите, односно личностите, и за толеранција помеѓу различните групи кои што постојат во обштеството. Втор добитник на медалот беше токму Ахмед Доган, кој што го
медалот всушност го одлучивме да го доделиме веднаш по оној навистина шокантен настан за време на конгресот на ДПС, кога имаше посегнување по животот на господин Одоган. Она што бирото во истиот момент го одлучи е неговата присебност, начинот на кој што тој лично одреагира, говорот кој што го одржа после тоа, кој што повика на зачувување на вредностите и покрај една таква чуденедувачка ситуација, навистина не воодушеви, не плени и бирото веднаш одлучи да додели втората медала на господин Одоган. Трет носител на медалот е премиерот на Луксембург, господинот Ксавиер Бетел. Зашто? Зошто премиерот на Луксембург? Затоа што од својата 18-та година е активен во либералната партија на Луксембург. Затоа што никогаш се нема предадено во неговата амбиција дека конзервативците во Луксембург може да се победат, затоа што стана најпопуларен градоначелник на Луксембург, со речиси 85% поддршка, неверојатна за една демократска земја, и затоа што со неговата упорна работа, неговата отвореност, неговата слободоумност, успеа да после 19 години Јункер го пресели од Луксембург во Брисел, односно конечно либералите да преземат владата во Луксембург. По време на вашия разговор с Ахмед Доган най-вероятно ще стане дума за една теза, която прозвуча и на конференцията, за това, че е направен опит да бъде подменена ДПС и по тази причина преждевременно беше освободен предишния председател. Какво е вашето мнение за всичко това, което се случи в края на миналата година? Това беше очигледен опит за дестабилизация на партията. И не можам да кажам дека ги познавам работите во детали, затоа што нити бе во Бугарија во тој период, ниту знам информации од разузнавањето. Меѓутоа, оно што е многу очигледно е дека во целата таа непријатна ситуација имаше јасно вклучување на странски фактори. Тоа не е убаво, тоа не е добро. Едно е кога ние соработуваме меѓу себе, кога отворено говориме, кога велиме да, ти си наш пријател, ти си наш сојузник, размислуваме исто, споделуваме иста идеологија и ќе те поддржиме во било кој момент. Сосема различно е кога тие поддршки, односно тие начини на соработка се одвиваат тајно, зад кулисите и злонамерно. И мислам дека тоа беше една од причините заради кризата која што настана во ДПС, не се помина како и секоја криза. Може ли да се подмени една либерална партија, един либерален проект с друг? Лесно ли е това да се случи? Во принцип може да постојат повеќе либерални партии. Не може да му се забрани можноста на никого да формира партија или да биде член на одредено тело и да промовира одредена идеологија. Може ли да се подмени, да се замени една партија с друга? Зошто би говореле за замена? Прво да говориме за обстанок, за задржување на вредностите кај партијата која што постои, а потоа да говориме дали има друга алтернатива, дали таа друга алтернатива е вредна и дали таа друга алтернатива е либерална. Лютви Местан, откакто е започнал да прави своја партија, непрекъснато обяснява, че това е либералният проект, най-либералният, че то е някакъв контрапункт на ДПС. Как да разбираме либерализма в България? Кой ще каже коя е по-либералната партия? Тази на Доган или тази на Местан? Дозволете ми да се насмеам на прашањето. Јас едно можам да ви потврдам. Од декември навака имаме постојана комуникација со ДПС. Со раководството на партијата, со членовите имаме активно учество на партијата. Воопшто немаме никаква комуникација. Едно писмо немаме добиено, една информација немаме добиено од било каков друг субјект дека е формирана нова либерална партија во Бугарија. Што се говори овде е веројатно за домашна употреба. Едно е реторика, друго се вистинските дела. Она што го прави ДПС, можам да потврдам, дека се дела со работа, со присуство и со комуникација. Немаме комуникација со никој друг од Бугарија, освен со ДПС. След един месец ще имате отново форум на Либералния интернационал и на връщане ще минете през Турция, за да разберете дали там има някакви условия за либерализъм и за създаване на либерална партия. В същото време Лютви Местан ползваше основно поддръжка от Турция. Може ли при това положение, при такава ангажираност на една партия с определена партия в Турция, с определена политика в Турция, която не се слави с най-либералните ценности, може ли тя да вирее у нас и да има претенциите да е либерален проект?
Ајде да се подсетиме, Европа е демократско општество. Отворено е, се знае кој со кого работи, соработува. Знаеме дека Турција не чекори по патот на демократијата. Чекори цврсто кон патот на авторитаризмот. Знаеме дека Путин е најмалку демократ. Најмалку личност која што навистина сака Русија да биде отворена, транспарентна, либерално-демократска држава. Знаеме дека Путин има директни средби, има директна поддршка, финансирање на Мари Лепен, популистите, националистите во Франција. Има директна поддршка на Фараш во Обединетото кралство. Па ако на Мари Лепен и Фараш им се репер Путин, а ако на некој друг во Бугарија му е репер Ердоган, можеме ли да говориме за либерализам или ке говориме за друштво на антидемократи и популисти? Какво ми казахте току-що? Че Литви ме стане малко далеч от либерализма и трябва да поработи, да се докаже. Вие упорно се обидувате личност да споредите со либерализам. Јас упорно ке инсистирам дека говорот никогаш не го определува тоа што сте и како сте. Да ве подсетам, во Русија има партија која што се во самото име има либерално-демократска. Жириновски. Па зареме тој либерал, зареме демократ, станува збор за тежок и опасен националист. Не верувајте на реториката, верувајте на делата. Тоа се наши стари поговорки кои што се вредни и во Македонија и во Бугарија. Држите се до нив. Може ли да ми кажете чисто процедурно, ако формацијата на Лютви Местан ДОСТ пожелае да стане член на Либералния интернационал, може ли ДПС да наложи вето? Трябва ли позицијата на ДПС да е положителна? Тоа се хипотетични прашања за формирање на нови партии. Едно е само сигурно како функционира Уставот, односно Конституцијата на Интернационалата. Доколку одредена земја има членка и доколку нова партија сака да пристапи кон Интернационалата, потребно е членката, која што е од соодветната земја, да има согласност. Доколку нема согласност, потребно е двотретинско мнозинство за да новата партија биде примена во Либералната Интернационала. Такво сценарио, можам искрено да кажам, е многу тешко замисливо. Колку български партии са членове на Либералния интернационал към днешна дата? Се уште НДСВ е член на интернационалата. Својата историска улога НДСВ ја одигра. Се уште постои на бугарската политичка сцена, но можам да ви потврдам дека не се многу активни меѓународни и не сум сигурен дека навистина постои интерес за продолжување на нивната меѓународна активност. ДПС е нашиот реален и активен партнер во Бугарија. НДСВ плащат ли се членски внос? Затоа би требало да ги прашам благајниците, не сум сигурен, но можам да ви потврдам дека не се многу активни во изминатата година. ДПС, основниот мотив на конференцијата на ДПС, който прозвуча и в НДК, беше, че те трябва от тук нататък да се борят за влизане във властта чрез коалиция и партньорство с системните партии. Това ли е пътят за либералната формация? Коалиционна формула с системни играчи? Формулата за успехот е учество во властта. Формулата за успехот не е постојано во опозиција. Логиката на постојањето на партиите е да успеат да учествуваат во системот за да можат да ги изменат нештата. Одредени нешта можете да ги коригирате како опозиција, но да наметнете решенија согласно вашата програма, вашата идеологија и филозофија можете само како дел од владата. Јас спомнав пред малку на конференцијата дека не можам да разберам, навистина ми е тешко да разберам зошто премиерот на Бугарија Борисов наместо да размислува како да ги обеди на различните сили во државата, упорно игра на картата на антагонизмот и на поделбите. Се надевам дека тоа е привремена позиција. Мислам дека премиерот полека разбира дека за доброто на Бугарија е подобро да се следи синтагмата која што стои на собранието. Соединението прави силата. Да видиме една таква Бугарија каде што обединети најголемите и најдобрите политички сили ќе одведат Бугарија во многу постабилна и попросперитетна иднина. Каква е вашата идеја, тази теза прозвуча на конференцијата, че треба да се направи една по-широка коалиција или не могат всички да са в управлението? Коалициите се прашање на дневна политика, затоа што изборот на граѓаните кои партии ќе бидат во собранието е одлука на дневна политика. А она што го говорам јас и мислам дека имаше неколку обиди за од некои говорници да бидат спомнато денеска, е потребна промена на менталитетот. Менталитетот означува соработка
а не антагонизъм в рамките на градењето на националната политика. Потребно ни е такво нешто не само во Бугарија, на целиот Балкан. Можеме да приметиме дека државите во Европа, каде што има разбирање, каде што има национална согласност за градење на национални решенија, се многу поуспешни. Зошто да не го следиме нивниот модел? Може ли наистина ДПС да бъде модел, който да се изнесе и към Балканите, и към Европа? Защо не и на световно ниво? Вие като либерален интернационал имате членове от всички континенти. А не знам защо ми го поставувате како прашање. Па имате факт дека во Европската либерално-демократска партија во АЛДЕ подпредседател е од ДПС. Во Либералната интернационала подпредседател и благајник е од ДПС. Во регионалната организација подпредседател е ДПС, па ДПС е фактор кој што е релевантен и кој што е влијателен на меѓународна сцена. Значи, својата улога ја наметнува врз основа на тоа што го прави дома, врз основа на политиката која што ја прокламира. Така да, мислам дека самите го имате одговорот на ова прашање и секако е потврден. Този модел може ли да се преложи примерно в Македонија, вашата родина? Добро е да се разговара, добро е да се види. Не може ниту еден модел да се пресликува целосно, затоа што земите се развиваат на различен начин. Културите може би се слични, но историјата на политичкото развивање е сепак различна. Ние во Македонија, например, имаме различен пристап кон јазиците. Во Македонија не е проблем да се говори на еден од јазиците на Македонија. Може да се говори во собранието, може да се говори во општинско ниво. Се разбира дека може да се говори на јавни собири. Напротив, ако прозборите, ја мислам на во Македонија на турски јазик, за време на јавен собир ќе добиете симпатии. Нема да добиете глоба. Реалноста во Бугарија е различна. Зошто е тоа така? Вие најдобро ја знаете. Како да се изменат работите, да се направат подобри, треба да разговараме и да видиме што е тоа добро што постои во Македонија, што може да биде применето овде. Што е тоа што е успешно во Бугарија, а очигледно е успешно заради стабилноста на земјата, што можеме да го примениме ние во Македонија или во Босна или во некоја друга земја. А успехот е во соработката, а не во копирање на модели. Вашия коментар за последните събития в Македония, дали протестите са срещу президента, но дали тази искра може да подпали бурето с барут, защото така, това е едно етнически разнородно буре с барут и винаги е било опасно да се стига до такива крайни протести по улиците. Знаете, кога говорам за Македония и оно што се случува, се будат чувства кај мене. Имавме ние случаи на стари луѓе кои продаваат коприви на улица од собраниот градина и добиваат глоба од 150 евра. Ги носат на судија, им земаат пари кои што ги немаат. Луѓе собира... Продаваат коприва. Што продаваат коприва. Стар човек на 65 години плачеше пред телевизиската камера. А криминалци и политичари кои што крадат, кои што се одговорни за тежок криминал, се аболицирани. Мене ми е дури изненадувачки дека народот во Македонија на толку цивилизиран и да кажеме на некој на некој начин интересно реагира на овие со протестите. Оваа шарена револуција која што се одвива во моментот е некој шеговит израз на бес кој што постои кај народот. Меѓутоа бес постои и на вистина ситуацијата може многу лесно да излезе од контрола. Искрено да кажам, уплашен сум. Да, защото никой не иска корупция, такава корупция по върховете и в такива мащаби. Обаче винаги може да се заиграе долу с малцинствата. Не е ли опасно това? Не само што е опасно, е много ризично. А ризично е за целият регион да западне во голема криза. Ако одредени криминални структури, кои што се воспрега со власта во голем број на државите на Балканот, видат дека овој модел на аболиција функционира, ќе добијат крилја. Тоа е опасно и страшно за сите земји во регионот. Тоа мора да се спречи, да се сосече во корен. Оваа ситуација во Македонија е неиздржлива и мислам дека правилно постапува Европската комисија со тоа што најави ригорозни чекори, кои што најверојатно ќе водат кон санкции, кон неодговорните политичари, кои што штитат криминал. И за жал може би статусот на Македонија како со препораката за членство ќе биде за прв пат во историјата на Европската унија одземена една земја. Добре, но сега има две различни тези. Правителството и властта в Македонија казват, ето атакуват ни, защото ние направихме ограда и спряхме бежанците. Ние спряхме пътя им към Европа,
и те намериха причина да ни атакуват. Ако поставим корупцията на едната везна и проблема с беженците на другата, къде е истината? Истината е во тоа дека човек за продавање на коприви добива глоба, а луѓе обвинети за криминал добиваат слобода. И тука нема што да се разговара, тука е јасно. Тоа е едно прашање на системски нефункционална држава, на неправда. Проблемот со бегалците е сосема различен, односно проблемот е европски и некоординираноста и нефункционалноста на Европа. Улогата на грчката влада во целата криза, улогата на владите од Централна Европа, кои што шират нетолеранција, да ве подсетам, Македонија почна да соработува најпрво со владата на Унгарија, која што кажа, ние не сакаме да примаме муслимани во оваа држава, не сакаме муслимани да живеат во Будимпешта. Почна да соработува со владата во Словачка, која што испрати своја полиција на границата со Македонија. Словачка рече, не сакаме да примеме муслимани во оваа земја, тие не припадјаат на оваа држава. Тоа се опасни тези. Македонија не треба да биде пример да на соработка со влади кои што шират нацистичка и популистичка реторика. Така да треба да ги разграничиме тие две работи. Едното е криминал, а другото е политика кон бегалската криза. Има правителства, които работят с тези криминални групи, с тези търговци на хора, които ги прекарват по маршрутите. Смята ли, че правителствата работят с тези хора? Бе много загрижен, кога слушнав една изјава на австрийскиот канцелар, кој што рече дека Грција се однесува како туристичка агенција со мигрантите. Веројатно има добри сознанија за да може да даде една толку остра изјава, односно ја обвини владата во Атина дека всушност го промовира бегалскиот бран. Она што можам да го приметам исто е дека целата трагедија на луѓето кои што се наоѓаат на границата помеѓу Грција и Македонија, тие домени и Гевгелија, е на некој начин испровоцирана. Не е можно 6 месеци од создавањето на тој вештачки камп грчката влада да не успее да постави услови за бегалците да имаат основни можности да преживуваат, да преспијат, за да имаат санитарни можности. Како е тоа возможно да се направи на Лезбос, да се направи во близината на Атина, да се направи на други места во Грција, но ништо не е изградено на Идомени. Остава впечаток дека некој на вистина сака да создаде впечаток и на голема неправда, но едновремено и си играат со судбините на тие луѓе таму. Те им предлагат да отидат в лагер. Там има покрив, има топла вода, само че беженците не искат. Те искат да стоят на палатка до браздата, очаквайки да се отвори границата. Добре, ако ви стоят бегалци, што ќе правите? Ќе ги оставите во кал? Ќе ги оставите на дожд? Или ќе им направите привремени услови? Се разбира дека хуманоста треба да биде на прво место. А не можам да се согласам дека Грција ја става хуманоста на последно место и ги остава тие луѓе да живеат во кал. Грција е богата земја. Грција припаѓа на Европската унија и една од најбогатите земји на светско ниво. Не може да остава луѓе да живеат и да добиваат болести во кал. Точка. Има едно неразбиране в Европа. Наистина има национални граници, наистина има закони как могат да се преминават тези граници. Има стени, има забрани. От друга страна обаче това са огромни потоци, които бягат от война. И правителствата сякаш са се разделили. Едните защитават едната теза, другите защитават другата. Според вас демонтират ли се в момента национални граници? Около националните граници има наистина една голема хипокризија. Погледнете ги државите од Вишеградската група, од Централна Европа, кои што почна да градат метални огради, например, Унгарија. Почна да гради метални огради со цел да ја заштити Унгарија. Истовремено започна соработка со сите соседни држави, велејки дека решението не може да биде национално. Па треба да се одлучи Орбан. Или решението е во затварање во собствената држава и градјане на граници, или решението е во барање на заеднички одговор. Не може да биде решението во никој случај на градење на граници. Во Европа сме премногу поврзани, премногу упатени еден кон друг. Погледнете го Балканот, постојањето на нашите вештачки граници создава само проблеми. Не верувам и не можам да се согласам дека решението може да биде подигнување на границите. Мора решението да биде во заеднички одговор и искрена соработка помеѓу владите. И мора да биде на начин на кој што
ќе имаме добри информации кои учествува во организираниот криминал со луѓето кои што имаат мака и кои и како може да дојде на легитимен и легален начин во Европа, бегајки од војната. Оно што се случува во Турција не е стихино заминување на луѓе, туку добро организирано. Тие луѓе платјаат по 5-6 илјади евра за превоз до границата со Грција. Тоа не е стихино пешачење на луѓе страдалци, туку е во прашање организиран криминал. И с подкрепата на турската држава ли? Ако не е со подкрепа на турската држава, тогаш е сигурно со затворање на очи. И очигледно е дека по постигнувањето на договорот, наеднаш тие криминални групи остануваат без голема поддршка и наеднаш бројот на бегалците се сведува на некој нормален број. Така да очигледно станува збор за не само за природен прилив на луѓе кои што бегаат, туку за добро организирано криминално работење. Но Турција, продолжат преговорите на Турција за членство в Европејския сеус, никој не ја спира? Преговорите и без тоа требаше да се одржуваат. Преговорите се запрени заради ветото од Кипар, а не заради бегалската криза. Добре со Турција да се разговара, затоа што во тој искрен разговор ќе можеме да сообщиме, како Европа, кои се стандардите под кои што не може да се разговара за членство во Европската Унија. Преговорите не значат заклучување на договор за прием. Преговорите токму водат кон разграничување, што е дозволено, што не е дозволено. Каква Европа треба да очакваме? Някои казват, това е край на либерална Европа. Други казват, да, но ако ние не приемем работна ръка, ако не приемем беженци, ние ще останем без пенсии, ние ще останем без социалните си държави, с които в момента се гордеем. Каква Европа ни предстои? Точно е дека се гордееме со социалните държави, со кои што имаме. Меѓутоа, треба и искрено да разговараме дали тој социјален модел е издржлив или не. Колку можеме тој социјален модел да финансираме, колку не можеме. Тоа од една страна. Потребни ни се искрени политичари. Во услови на растечки популизам тоа е навистина тешко. Но токму тука се препознаваат лидерите. Она што е многу загрижувачки во Европа е дека нема навистина лидери кои што ќе застанат гласно, па понекогаш и агресивно во одбрана на нашите вредности. Не, нема да дозволиме расизам. Не, нема да дозволиме нацизам. Не, нема да дозволиме луѓе да бидат предмет на насилство поради нивната различност. И тоа треба да јасно да се каже. Поставивте прашање за социјалниот модел кој што постои во Европа. Ние мораме, реков предходно, да разговараме искрено колку тој социјален модел е одржлив, колку не е. Едно од решенијата е подолг работен век. Не може да се очекува дека ќе се оди на пензија во 60, на 63, на 64, на 67 години, а животниот век да биде 90. Не можеме да очекуваме медицината да напреднува, па да имаме бионичко наместо природно срце, да имаме животите кои што ќе траат 100-120 години, а продуктивноста и работниот век да завршува на пола од животот. Прашањето не може да се одговори директно да сакаме да имаме пензии кои што ќе бидат на 64, но истовремено да имаме технолошки развој. Мислам дека Европа треба да го одржи својот социјален модел на сигурност, за разлика од Соединетите Американски држави, но тој треба да е реален. Колку што имаме средства, толку ќе можеме да го платиме тој социјален модел. Системните партии, формации на ниво Европейски сејуз, като АЛДЕ, като ПЕС, като християн-демократите, могат ли да седнат на една маса и да се разберат какво става с Европа в следващите 30-40 години? Кога поставяме граници? За кого поставяме граници? Какво искаме да постигнем? Дали можеме да я замислиме Европа за 30 или 40 години? Светот се менува во голема мерка. Знаете, како се повеќе луѓето имаат живот кој што е моментен. Ги задоволуваат своите потреби во самиот момент. Порано луѓето оделе на пазар да купат намирници за цела недела. Платјале предплата за да може да гледаат телевизија цел месец. Се снабдувале за своите потреби долгорочно врз основа на своите желби, визии,
или врз основа на својата филозофија на живот. Денеска се повеќе луѓето во моментот одлучуваат. Сакате да купите нешто во маркет, одите го купувате тоа што ви треба во моментот. Сакате да гледате филм, го нарачувате и го плаќате во моментот. Во Англија почна сега се повеќе да се користи употреба на автомобил, плаќате за час и го оставате таму каде што ќе ве однесе. Што сакам да кажам? Ако целиот менталитет на општеството се менува за задоволување на потребите во моментот, не сум сигурен дека политичките партии ќе обстанат такви какви што се во моментот структури кои што каде што граѓаните ќе бидат кон нив долгорочно лојални или каде што граѓаните долгорочно ќе се определуваат идеолошки за одредена матрица. Мислам дека во наредните 5 до 10 години ќе бидеме сведоци на промена на културата на политичкото работење, односно граѓаните повеќе ќе го ценат политичарот и што политичарот работи во моментот. Можете да ја видите оваа тенденција во многу земји каде што се пуваат барања за импичмент или барања за референдум, граѓаните реагираат во моментот кога ќе видат дека политичарот, односно политичката партија, не ги задоволува нивните потреби. А не мислам дека за 20, 30, 40 години ќе имаме начин на на поставеност како што имаме во моментот, а тоа ќе означува дека политичарите ќе мора да соработуваат повеќе помеѓу себе. Затоа што успехот нема да може да се води преку реализација на проект на само една индивидуа, туку преку заеднички успех. За сега во моментов, потребна е итна соработка меѓу партиите, но потребно е нешто уште повеќе. А тоа е најмногу Европската народна партија, ЕПП, јасно да им каже на некој од своите политичари, не, стоп со вас, не соработуваме повеќе, затоа што тоа не е реторика и не е политика која што ќе ја прифатиме. Неприфатлива ми е ЕПП и понатаму да го брани Орбан. След 50 години тези партии, класическите, които познаваме, ще изгубят тежест и повече мрежите, гражданските движения ще започнат да бъдат фактор в политическия живот, така ли? Па ја мислам дека граѓанските движения и социалните движения се повеќе имаат влијание. Начинот на кој што ќе се артикулира тоа во иднината, ќе го видиме. Веројатно и самите партии ќе мора да се променат, да имаат повеќе влијание од разните социјални групи кои што се слични на идеолошката матрица на партиите. Може би на балконот таа промена ќе биде поспора, но еве земете Холандија. Холандија традиционално имала 3 до 4 партии, сега во моментот има 10. Од кои 5-6 партии се со помалку или повеќе иста поддршка од гласачкото тело. Тоа означува дека луѓето гледаат во моментот што им одговара и тоа го одбираат како свој приоритет. Да видиме дали и парламентите ќе преживеат на начин на кој што ги знаеме. Много благодарам. Може ли да ми кажете какво изречение бихте сложили на този разговор, който проведохме с вас? Во која смисла? Каков заклучок би? Знаете како, јас сум личност која што е закоравен оптимист. Така да сакам да заклучам со тоа дека гледам подобра иднина и за Бугарија и за Балканот и за Европа. Накрая, ви моля, давам ви микрофона, вие да зададете последния въпрос. Ако искате към мен, ако искате към българските политици, ако искате към хората. Каква порака ќе им пратите на бугарските граѓани кои што живеат во Британија пред гласањето за референдумот на 23 јуни? Това е въпроса към нашите зрители. Благодаря ви много. Дайте им поддршка на британците да останат во Европската унија, затоа што Соединението прави силата.